Отворена првата приватна канцеларија за земјоделски совети. Агрономот Љупчо Иванов, кој 30 години се занимава со едукација на земјоделците, ќе дели бесплатни совети и препораки за сите заинтересирани производители. Пред да ја отвори канцеларијата, Иванов направил големо истражување со земјоделците и утврдил дека едукација на нив им е повеќе од потребна. Дојдов до фрапантни податоци дека многу малку, да не речем никако, не знаат да стопанисуваат со својот имот. Што значи тоа? Значи, од тие знаат да произведат за проста репродукција. Тоа што ќе го произведат, да го продадат и од тие пари да преживеат. Меѓутоа е тоа за релативно мали површини, декар, 2 декара, 3. Меѓутоа има луѓе кои имаат овде хектари, овоштарници хектари, лозја хектари, по 10, по 20, по 100 хектари. Е, тие не е сеедно дали ќе искара, ево, пшеница, да речеме, да изваде 200 кила од декар или, да речеме, 2 тона од декар. За сите заинтересирани, Иванов направил и мини брошури во кои се содржани над 400 земјоделски совети. Освен ова, има изготвено и програма, според која ќе се реализираат и други активности. Ево, врз основа на оваа програма и интересот што ќе се створи кај земјоделците, ја ќе организирам предавање во салата на собранието, на кое за тој месец, ако вие тоа правиме на 1 јули, за јули месец што е тоа што е актуелно, што мора да го знаат, да изведат максимално својата површина. Само денес, земјоделски совет побарале 30-тина производители од Штипско, за кои ваквиот начин на комуникација со експертите од оваа област е повеќе од потребен. Ќе биде многу корисна, дека луѓето ќе имат фајда, затоа што ние немавме до сега вака стручно лице, кој ќе дојде во секој момент граѓанинот да се информира. Инаку, канцеларијата се наоѓа на градскиот пазар во Штип и ќе работи понеделник и среда од 16 до 18 часот и петок од 8 до 18 часот.